Михаил Ѓочев. Сандра Николовска. И на крајот да го поздравиме организациониот секретар на Унијата на млади сили, кој заради оправдани причини не е присутен, Марјан Јовановски. Еден, два, за татковината! Продолжуваме! За татковината! Најгласно! За татковината! Драги пријатели, особена чест и задоволство ми представува да го поканам на сцената човекот кој ја смени сликата и положбата на младите во општеството. Човекот кој неуморно ја гради и ја создава иднината на младите. Човекот кој е вистински репрезент на Македонија. Човек кој работи за татковината, личност која ја смени сликата за политичарите во Македонија. Лидерот на ВМРО ДПМН и премиер на владата на Република Македонија, господин Никола Груевски. Сили на ВМРО ДПМН. Добар ден за најмногубројното и најмокно младинско движење во Македонија. Добар ден за иднината на ВМРО ДПМН. Задоволство ми е што денес имам можност да ве поздравам на 19 годишнината на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН, во годината кога партијата ВМРО ДПМН ја одбележува 20 годишнината од основањето на партијата. И во 117-та година од основањето на внатрешната македонска револуционерна организација. Година во која четврта година поред ВМРО ДПМН крајно одговорно ја практикува власта, не оддалечувајќи се од народот, борејќи се да реши максимум од неговите проблеми, онака како што ветивме и на изборите во 2006 и на изборите во 2008. Практикување на власт, на која веќе четврта година поред, основен столб и се младите, нивното учество и ентузијазам во работењето, елан и пожртвованост. УМС ви благодарам за вашата поддршка. Ви благодарам за тоа што, иако млади, голем број од вашите редови во овие 3 години и 9 месеци, рамо до рамо со постарите, целосно ги исполнуваат задачите и очекувањата зададени на изборите,
во форма на ветување пред граѓаните. Покажавте зрелост, одговорност, покажавте дека Македонија има сила. А не беше лесно во овој период да се биде на одговорни функции на оваа власт и се случија сите можни надворешни шокови кои теоретски може да се случат и кои многу ретко се случуваат во толку кус временски период. Се случи најголемата светска економска криза во последните 80 години, која се уште трае посебно во Европа. Се случи нафтениот шок во 2008-та, кога цената на нафтата, но и на повеќето енергенси во еден момент достигна историски височини и која го затресе светот. Се случи ценовниот шок во 2008-та, кога голем број цени, особено на прехранбените производи, се качија во еден кус временски период. Се случи и финансиската криза во соседна Грција, која секако има и ќе има свое влијание врз регионот, а особено врз Македонија. Поминавме и година со разрнувачки пожари во 2007-та, поплави во 2009-та и 2010-та, по некој земјотрес, а да не говорам за политичките торпеда кои како никогаш досега беа насочени кон нас по прашањето на името и на идентитетот. Но ВМРО ДПМН не остана стабилна и на браникот на татковината, изнаоѓајќи мерки, активности и одговори на сите предизвици. Ги користевме сите потенцијали до кои можевме да дојдеме, како од внатре во партијата, така и многу надворешни. ВМРО ДПМН во овие турбулентни години се покажа како силна посада на брод зафатен од повеќе бури. УМС беше еден од столбовите на таа машина, која наметна пековно темпо и динамика која воведува нови стандарди во работењето на државата. Ви честитам заради тоа. Во 2006-та се зафативме со еден сон да направиме многу повеќе за Македонија од она што претходно било правено. Воведовме ново темпо на работа, воведовме брза динамика, воведовме крупни задачи пред нас. Откако во 2007-та и во 2008-та со многуте реформи, модернизација и остварени ветувања покажавме дека е можен раст на економијата во Македонија и од 5 и од 6%, дека е можно да се зголеми извозот за дури 60% во само 2 години, дека е можно да се дуплираат странските инвестиции без при тоа да се продава некој државен монопол. Покажавме дека е можно да се зголемуваат платите и пензиите на пензионерите, кои што пензии во овој период нараснаа за 30% во просек. Дека е можно да дојде влада која пред време ќе ја раздолжува државата и ќе ја внесе во групата на ниско задолжени земји.